Днеска по повод патронатот на Универзитетот Гоце Делчев од Штип. Ми е посебно задоволство да бидам присутна меѓу професорите и студентите, особено што овој универзитет, како еден од најмладите универзитети, успеа во своето 11-годишно постоење да се рангира како втор универзитет во рангирањето во Република Македонија, што покажува дека некогаш годините на постоење не се толку битни колку што се битни залагањето на професорите, студентите и менаџирањето на универзитетот. Сакам да упатам апел и понатаму да се продолжи со градењето на квалитетот во образованието, бидејќи тоа е практично вистинската инвестиција за развојот на секоја држава. Новиот закон за високо образование, кој што го пуштивме веќе во собраниска процедура, ќе биде и соодветна законска рамка која што ќе овозможи автономија на универзитетите, градење на слобода во академското изразување и градењето на секако и влијанието на универзитетите во градењето на политиките. Новиот закон за високо образование е практично еден од најдобрите примери на инклузивна политика, односно градење на решенија заедно во диалог со универзитетите, со оние кои што треба да го применуваат и на кои што практично се однесува овој закон. Го честитам патронатот и посакувам понатамошни успеси на универзитетот. Студентскиот дом во Штип е ставен во програмата на владата, не е ставен за оваа година во буџетското планирање, со оглед на тоа што веќе има почнато одредени активности и ситуации кои што бара итна буџетска интервенција, но секако е ставен во програмата. Не можам да ви ја кажам точната дата на отпочнување на градба, но свесни сме дека тоа е еден од приоритетите кои што постојат за овој универзитет. Со оглед на тоа што буџетските средства со кои што располагаме бара итна интервенција во одредени други области, како што на пример имаме училишта кои што се навистина во лоша состојба, имаме студентски домови кои што веќе се почнати и треба да ги завршиме. Буџетските можности не дадоа простор да тие активности за изградба на студентски дом бидат планирани оваа година. Денеска славиме 11 години постоење на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, 11 години макотрпна работа да изградиме една установа од буквално од почетокот. Значи тоа е нова млада установа во која имаше само неколку постари установи. Мислам дека тоа го направивме во најдобар начин и мислам дека праведно ја оправдавме нашето постоење. Мислам дека предаваме добро знае на студентите, градиме добри студенти, квалитетно образование и мислам дека ќе продолжиме и во таа насока. Се надевам дека многу од дилемите кои постојат до сега ќе бидат надминати во поглед на автономијата на универзитетот, во поглед на финансирањето него, во поглед на кадровска автономија, во она што значи подмладок на универзитетот и за екновени институционални капацитети.